Во периодот од 11 до 14 јули, Средното општинско училиште Лјупчо Сантов е домакин на професори од Италија, Кипар, Турција и Романија, кои учествуваат на работилницата во рамки на проектот Доживотна математика, поддржан од Еразмус Плюс програмата. Гостите ги поздравија градоначалникот Никол Чуилиев и директорот на училиштето Игор Христов, кои изразија задоволство од соработката на училиштата и вклученоста во проектот. Беше речено дека овој проект нуди одлични можности за младите математичари и за професорите да разменат искуства и практики во областа на математиката. Чест и задоволство ни представува да бидеме домакини на ваква средба, на која што преку неколку панел дискусии во деновите кои што следат, ќе се развие дискусија за современите наставни методи по предметот математика, каде што професорите ќе разменуваат мислења, вештини и искуства за начинот на предавање на математиката, како и оценување на учениците по овој предмет. Во рамки на проектот во мај учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов присуствуваа на работилницата што се одржа на Кипар, при што ги развиваа своите математички способности преку решавање на задачи и учење напред на математика. Проектот е дел од Еразмус Плюс програмата на Европската Унија, а во Македонија се спроведува преку Националната агенција за европски образовни програми и мобилност.